Како сведоци на обвинителството и на одбраната во случајот за пожарот во модуларната болница сведочеа две вешти лица од факултетот за електротехника и информациски технологии. Презентирајќи го извештајот во кој е опишан приклучокот на струја во објектот, Владко Стоилков рече дека не можеле да извршат увид во внатрешната инсталација во болницата во Тетово, затоа што таа била целосно опожарена, но направиле увид во два други објекти од ист тип, при што утврдиле дека модуларната болница е изведена согласно проектната задача. Со ова се согласи Владимир Димчев. Како сведоци на одбраната, две вработени во клиничката болница, чија смена завршила пред избувнувањето на пожарот, рекоа дека не знаеле дали имало раководител на модуларната болница и дека сменските доктори биле одговорни за смената. Портир немало на вратата стоело забранет влез за невработени, а против пожарен апарат имало во работната соба. Во овој случај обвинети се поранешните директори Флорин Бесими и Артан Етеми, докторот Бубан Вучевски и правното лице клиничка болница. Пред почетокот на судењето повторно се одржа граѓански протест за поддршка на докторот. Причината за овој собир е целосна поддршка за доктор Боби, бидејќи сите знаемо кој е тој доктор, кој што спаси многу животи, баш за време на најголемата криза, тој бил достапен за пациентите 24 часа и сметамо дека е неправедно осуден. Вината треба да се бара кај некој друг. Сматраме, ние него сите и цела јавност знае дека не е виновен, дека треба некој друг да одговара, дека докторот у цела процедура на ковид знаеме што све направи за граѓаните на Тетово, трчаше, неупорно работеше и многу ми е криво што овдека сега се суди невин човек. Значи, дајте правдата да ја бараме на друго место, кај други луѓе, што ги донесува тие бараки тука неисправни. Наследното рочиште закажано за 6 април ќе бидат сослушани уште 4 сведоци на одбраната, а потоа ќе следи читање на завршните зборови и пресудата.